gledači, dobrodojdovte во Македонската кујна. Пред да почнам со денешната програма, сакам да се заблагодарам многу на браќата од Јановски Countertops, што ми помогнаа тука со Countertopот, што го употребувам. За готвењето се разбира. Благодарам многу. Денеска, драги гледачи, ќе направиме суп од кокошка. Супата од кокошка е многу старо јадење и секогаш и во сите нации се правела и старите луѓе верувале дека многу е полезна кога ќе се разболи човек од настинка или од студ за да оздрави. А супата од кокошка е многу вкусна за јадење и тоа не значи дека треба да се јаде само кога сме болни. Во неа има многу добри состојци што помагаат за здравјето, но кога е човек разболен, многу помага наместо антибиотик. И сега ќе ви кажам зашто. За да направиме супа од кокошка, ни треба месо од кокошка со секоска да го свариме. Јас тука во тенџерето имам сварено две парчиња месо од кокошка. Имам еден бут и едно бело месо. И еве сега ќе ги извадам тука. Да видите како изгледа сварено, со секоска е. И најпрво сакам да речам дека месото од кокошката и коската од кокошката има ензими кои помагаат болниот да оздрави. Тие ги викаме потукашно healing enzymes. И во тоа е тајната на супата од кокошката. А покрај тоа употребуваме морков, кој е многу богат со витамин А и бета-каротин, што помага за очите. Ја ставам секогаш во супите млада буранија, повеќе ја ставам за боја и за вкуса, таа се разбира има витамин С, и секогаш употребувам магдонос и многу младо кромитче, што го викаат тука чајвс. Сега ќе покажам како ја правам супата од кокошка. Ова е комплетно јадење, затоа што во неа има месо, има, можеме да ставиме кнедли, кои се прават со една врста сиријал која се вика грис по наше, или кримов вид, а исто така има и зарзавати. Тоа значи, со оваа супа можеме да ги примиме сите состојци што ни требаат во едно јадење, за добро здравје се разбира. Ќе го вратам сокот од супата назад на шпоретот, да се стопли убаво да почне да вари. И пред да го исчистам месото од коската, се разбира коската ќе ја фрлиме, ќе исечам тука малку морков, кој ќе го ставиме да се вари сега во супата. Не го варам со месото, затоа што се преварува. И зарзаватите, кога не се преварени, имаат повеќе витамин во себе. Со, еве тука, два или три моркови, по желба можете да ставите колку сакате. И исто така ќе ставам малку млада буранија. Исто и младата буранија, вака ќе ја пресечам на половина, ќе ги ставиме овие работи во супата, да почнат да варат. Еве вака и морковот. Еве, добива убава боја тука, имаме морков и млада буранија. И се разбира, во супата секогаш ставаме не многу сол, солта се става по желба. Јас тука имам 1,5 лажиче сол. По желба се става вегета. Многу луѓе не сакаат да ја употребуваат вегетата. Во Македонија тоа е многу употребено. И јас ќе ставам тука многу малку вегета, затоа што дава убав вкус. И исто така ќе ставам 1/4 лажиче црн пипер. Затоа што црниот пипер секогаш дава добар вкус на супата. И така сега ги ставивме миродиите, ќе почне тоа да вари и додека се поварат, јас овдека ќе го исчистам месото од коската и потоа ќе го искинам или ќе го исецкам и ќе го вратам назад во супата. Исто така, додека го чистам месото, сакам да ви кажам дека јас супата од кокошка ја поврзувам со
ljubov. Кога човек разболен, не се чувствува добро. И кога мајката или бабата или жената на мажот ќе се погрижи да му направи супа од кокошка, тоа значи дека ги сака. И мене ми е оваа супа поврзана со љубов и со грижа. И затоа викаа дека не само што лечи кокошката, бидејќи ги има тие хилинг ензими во неа, човекот оздравува од доброто чувство дека некој се грижи за него и го сака. И еве сега тука имаме и мевцето од ноѓето. И ова мевце е многу вкусно, поготово тоа што е најблиску до коската. Како што гледате, оваа супа ќе биде богата со кокошкино месо. Не мора да ставате многу месо, јас сакам тука да го направам богато и убаво да се гледа. Може да се направи и со едно парче месо, ама обавезно треба да има коска, затоа што коската е многу полезна, ги има тие ензими што помагаат да оздрави човек. И еве како што гледате тука, имам доста месо од кокошка, ќе го ставам во супата да се вари, вака ќе го искиниме помало да на помали парчиња, поготово детчиња кога јадат супа од кокошка, ќе го ставам назад во тенџерето. Може да се повари уште малку со другите зарзавати. И сега на сето ова се додава или фиде, многу ситна паста тука што го викаат. И кога се прави супата од кокошка со фиде, се забелува со лимун и со јајце. Ама јас денеска ќе ја направам супата со кнедли или како што ги викаат тука dumplings. За да направиме кнедли, треба да вари супата да за да пораснат кнедлите одма. И за да направам кнедли ми треба грис или кримов вид што го викаат тука. Потоа ми треба едно јајце. Ми треба малку путер, а можете да употребите маргарин или криско наместо путер. Јас сакам путер да употребувам. И исто ми треба малку сол и малку прашак за печење или бейкинг паудер. И сега, многу лесно се прават кнедлите. За да ги направам кнедлите, прво ќе го скршам јајцето, ќе ставам само белката во ова чинивчево тука. Ќе ставам жолчката на страна и ќе измакам прво белката. Треба белката да се измати прво за да се кренат, за да набабрат кнедлите и да бидат лесни и вкусни за јадење се разбира. Многу луѓе јајцето го матат цело, јас сакам прво да изматам белката. Откако ќе се измати белката, еве како што гледате, се побеле, ќе ставам жолчката во неа и ќе ги изматам двете заедно. И сега ќе ставам сол, половина лажиче, малку или пинч бейкинг паудер или прашак за печење и исто така ќе ставам едно лажиче, не повеќе, путер. Ова вака ќе го измешаме убаво. И од моето искуство правење на кнедлите, знам точно колку ми треба грис за да ги направам кнедлите. Ќе ставам една третина од чаша. Кога ќе речам чаша, мислам по-англиски на кап. Со тоа е исто, не знам како другчие да го кажам. Ќе ставам една третина чаша грис и ќе го помешам вака убаво. И секогаш мене ми изгледа малку течно. Затоа додавам уште една лажица грис. Значи една третина плюс една лажица. И тоа доаѓа точно дебелината на смесата за кнедли.
E sega, ponekogaš ako vi izgleda mnogo suvo ova testo, ova smesa, možete malku od supata da dodadite vo nego i ke se razblaži. Ako je mnogo tečno, koja ke gi puštate knedlite vo supata, ke se rasprsna, znači treba da se dodadi malku gris. Тоа е исто така и со тесто кога се меси нешто. Еве, вака треба да изгледа смесата за правење кнедли. Или dumplings, како ги викаат по-англиски. И сега, многу едноставна е оваа работа. Треба да зоврие супата, која уште малку ќе зоврие. И ќе почнеме да ги спуштаме кнедлите во неа. Еве супата зовре и штом почне да врие, ќе почнеме да ги додаваме кнедлите. Како што гледате, ете ја смесата и вака само на крајот на малото лажиче, многу малку се става и вака. И сега од оваа смеса, од едно јајце, ќе излезат едно чудо кнедли. Еве вака. Ќе си ставате додека вари супата помалку на лажичето. И бога ми, од ова ќе излезат може 30 кнедли. Еве, остана уште малку и ова е последната кнедла. И вака се малце ќе си ја помешаме и се разбира, ќе повари ова 10 минути, убаво ќе набабрат кнедлите и пред да го затвориме огнот, ќе ставиме малку макдонос. Макдоносот е многу убав, многу убава миродија која се става во секоја супа, а јас многу сакам да ставам и од ова младото кромиче, само за украс вака од озгора. Макдоносот природно го чисти организмот, тука го викаат mild diuretic, не можам да го речам убаво, и е многу полезно за организмот. И сега ќе ја покриеме супата, се разбира, ќе ја намалиме температурата, ќе ја покриеме и да си повари 10 минути. И еве овде ќе ви покажам како изгледа готовата супа направена. Ќе видите кнедлите, колку се убави и големи нараснати. Еве, гледате сега, тука во оваа супа има се. Има месо, има зарзават, миродии и кнедли. И тоа е комплетно јадење. И што е најважно, е јадење кое е многу полезно кога сме разболени од настинка или студ. Драги гледачи, благодарам за вашето внимание.